Во едно време не толку далечно, во едно место не толку далеку од овде, завладеа чудна атмосфера во етерот. Какофонија од лажни вести се ширеше наоколу и го гушеше градот. Во таа матна медиумска ситуација се појави тој. Душко, навидум обичен човек, но кога се шират лажни вести, тој се претвара во њузмен. Се откажуваш, дозволи ми мене и јас ке го отворам со моите супер моќи. Верувам. Какви супер моќи? Шо е, да не си њузмен случајно? Леле Веснешка, зашто не ми веруваш? Старото добро правило како вика? Клучот. Мора да е под черкичето. Ајде, и не си њузмен, ама дефинитивно си феномен. Отворај да влезе на површот. Повзи. Паднавме во бирото за пропаганда. Браво! Слишки ли вики туку? И да знаеш дека ако не фати чуварот, ја паќам магла, ти со штиклите, с ноге се. Ја со штиклите ти имам 10 пати лапнато такси од пред нос. Ту, кажи ми што правиме кај машините сега. Ништо, снимаме и бегаме. Треба видео од утре да го објавиме, нели? Ей, види. Има оставено пораки за нас. Одлично. Њузмен. Вака ќе направите. Јас ќе читам, а ти снимај. Океј? Океј, добро. Ајде. Чекај. Снимаш? Спремен? Може. Вика, машина за будење емоции. Најчеста техника е предизвикување страф. Ти зборат секој ден за црни сценарија, а ти како публика, да можеш да поставиш онака како што тие сакаат или како што ним им одговара. Mm-hmm. Памати. Или во превод дечки, баба рога приказни за мали деца. Слушай, немој така да ми кроиш, ме плашиш, те молам. Ајде, ми си греј. А, познато ми е ова. Во медиумите имаш колку сакаш. Види го крстиле сведоштво. И мене ми е познато. Вика сведоштво. Тоа е кога позната, угледна личност дава изјава, фалејќи продукт, бренд, компанија или партија. Така се дава силна потврда дека стои зад нив со сето своје реноме. Да. Значи, кога ќе ги видам твитерџиве да фалат некого или нешто, нема да размислам два пати дали некој може би им платил за тоа. Точно. Сјајнава машина се вика сјајно генерализирање. Ме снимаш? Mm-hmm. Евак. Со неа се врши злоупотреба на општо признатите вредности и верувања, како вера, Бог, демократија, цивилизација, патриотизам, здравје и многу други. А ги препознаваме по изјавите, ние веруваме во, ние се бориме за, не се откажуваме, нашата традиција, дрн-дрн-јарење, знаеш како и тоа. Значи, и кога ќе слушам некој како кажува народот сака, да се вклучам аларм. Точно. Ајде, оди. Ајде. Еј, Снешке, дојди. Не најдотно, најцрната од сите машини. Се вика, оцрнување. Ме снимаш? Да, да, ајде. Значи, со неа се преземаат контрамерки против опонентите и конкуренцијата. Така му се дава негативен символ на името, брендот, компанијата или на партијата. И публиката тоа веднаш не мога прифати. Еј,
Оваа машина се вика убедување според бројки. Ме пратиш? Mm-hmm. Тука веќе се игра со резултатите. И најчестата изрека, што веќе толку многу луѓе прифатиле, се користи во подоцнежните фази на пропагандата за убедување на најцврстите ореви во публиката. Одим. Значи, Снешке, крај нема за секоја нова ситуација, измислуваат нови, но тие не можат да обстојат без да бидат повторувани. Затоа, за крај запомнет. Повторувањето може би е мајка на знењето, но е маќа на пропагандата. Туле, светла се запали.